Хаос пред средното училиште Панче Карајозов. Среде пандемија, родители и ученици на бунт поради одржување на приемен испит за одсекот медицинска сестра на настава на албански јазик. Поголемиот дел од присутните носеа маски, но расстојание од 2 метра не се одржуваше. Напротив, кавгите и турканиците за сите пријавени ученици да бидат примени и без испит, па во иднина да станат медицински лица, ги фрлија во сенка мерките за спречување на ширењето на коронавирусот. Тензична атмосфера пред почетокот на приемните испити во Средното медицинско училиште во Скопје. Родителите велат дека учениците немале доволно време да се подготват за испитите, а бараат и отварање на дополнителни паралелки. Поради пандемијата, полицијата мора да спречи групирање и да казнува доколку е утврдено непочитување на мерките. Од МВР велат дека излегле на терен постапувајќи по пријава за врева, но не утврдиле нарушување на јавниот ред и мир. Присутните се придржувале до мерките за носење на маски, но поради ограничениот простор и големиот број на лица, ограничено било постапувањето по препораката за одржување на расстојание. По тричасовното негодување, зошто да има испит, учениците сепак се премислија, па влегоа во училиштето за да ги решаваат тестовите по биологија и по хемија. Децата влегуваа на испити и ги чекаме сега да излегуваат. Па не е фер за испити, требаше да има уште. Колку деца ќе остануваат надвор сега? Тоа е само барањето, да не останат на улица. Нели викаше министерот сите деца ќе бидат запишени. Сега што ќе прават? Сега генерации идат, се множуваат, отвори, немаш, што да ти правам јас? Имаше ли доволно време да се организираат? Кај имаше бе вчера ти се јавува, денеска треба на испит. Кај ќе учи детето? И кај 4 месеци, 6 колку стана? Нема, кај училе онлайн, кој ќе учи онлайн? Во ово училиште за насуката медицинска сестра на настава на албански јазик се предвидени три паралелки, односно место има за 120 ученици, а со истиот број на бодови пријавени се вкупно 166.